Ora sei l'indisto. Visto che vorrò lottanarsi te poraci. To je ohrabren po nije uspješi nastav na četvoricata njegovih klubskih drugari vo prethodnite borbi. 3:0 na istekot od prvata minuta, ne se zadovoljava so toa Tanček, prodolžuva, ne mu dava da zivne na res. I sega, dali беше тоа надвор? Не, сепак акцијата беше почната во дозволената зона за борба, па 2 поена за Рес. 3:2 е резултатот. Втора минута. Танчев треба малку да ја смири борбата, да собере сили. Тој знае да истактизира. Има еден широк репертуар да зафати. Сега е битно да ја ослободи ногата или да се присврсти до противникот. Успева во тоа, најнапред ја ослободи ногата, тој иде за противникот, осмој поен, води со 4:2, втора минута од борбата, го продолжува атакот. Крој после изгледа ќе ја раскине оваа акција. Танчев опит за 2 поена и еве ги 2. 6:2. Извинува втората минута. Тренерот Ангелов го забележува, нервозно подскокнува, а сега му даде знак со раце да ја води мирно борбата, ништо да не ризикува, да не форсира, нема потреба за тоа, води со 6:2 и треба да оди сигурно во акција, само тогаш кога ќе почувствува дека може да поентира. Сега шанса, излегува штета надвор од зоната за борба. Залудно потроши сили нашиот пораз за да го изведе овој запад. Половина од борбата. Рејес жилово се бори, му дава отпор на Танчев. Добро е, се извлече, не му дозволи да изведе запад во ножете на американецот. Четврта минута од борбата, 6:2. Повторно надвор од дозволената зона за борба. Бучим. Одекнува од грлата на младите навивачи, на љубителите на борењето. Времето минува, Танчев ја смири борбата. Сега не треба да дозволи да дојде во инфериорна позиција. Треба да го стегне противникот и да се извлече зад него, дали ќе дојде, доаѓа. 7:2. Мајстор е за да се излече од тешка позиција. Така ги олабавува некако противниците, тие ќе мислат дека има завршено работата, но тој како видра ќе се излече, па наместо противникот поентира Танчев, поен по поен стигна до 7, 5 разлика има, во тек е последната минута. И сега судијата Кројф бара да се поздрава спортски противниците, малку се ражешти борбата ван натворот од оние ефективни минути во моментот на прекинот. Еве го повторно Танчев го прави она, неочекуваното, освојува поен. Кога Рејес мислеше дека ќе поентира. 8:2.
Сега гледачите бараат победа со туш, но нема да има време. Уште 10 секунди, 8 спрема 2 во Воспода Танчев. Тоа ќе бидат 3 поени за нашиот тим, 1 за противникот. Уште 3 секунди до крајот, 8 спрема 2 е резултатот. И крај на борбата, 3 поени за Гуцим, 1 за американците. Така, нашиот тим собра 17, американците 3, Гуцим е 17.